Ова е осмиот објект од основните училишта на територија на општина Карпош, кај што поставуваме фотоволтаизни системи, поставуваме 25 киловата со можност за надградување. Значи, поставуваме на основното училиште Братство, продолжуваме со основното училиште Аврам Писевски во населбата Бардовци и останува да распишеме тендер за основното училиште Христијан Тодоровски Карпош. Оваа инвестиција овде не чини милион денари, со ова училиштето ќе има заштеда на енергија, поготово летниот период кога училиштето не работи, значи тоа ќе приходува на сметката на училиштето, за да во зимскиот период, односно кога ќе од септември до јуни месец да може помалку да бидат сметките за електрична енергија на основните училишта. Со ова сите основни училишта, значи, покрај тоа што ќе имаат фотоволтажни системи, сите училишта, спортските терени се направени од вештачка трева, во сите училишта ќе имаме една компјутерска сала, гланц нова, и сите училишта од пето до осмо ќе бидат со смарт панели, значи најсовремен начин на изведување на наставата, како и сите училишта ќе бидат реновирани, а најголемиот дел од нив веќе ќе бидат со антибактериска боја, што значи дека комплетно сме се посветиле на решавање и подобрување условите за живот и работа на наставниците во училиштата, како и за работа и одвивање на настава на учениците и нејзино осовременување.